Уверен сум дека работното мото, кое сте го определиле на овој форум, границите да станат мостови, ќе биде инспирација да ги вложите сите ваши искуства и знаења за реализација на вашите планови, за зголемување на соработката и за намалување на бариерите кои постојат меѓу националните електропреносни системи како клучен предуслов за создавање на единствен пазар, односно за улеснување на трговијата со електричната енергија. Вие знаете дека ние сме во тек со носењето на законот за енергетика. Тоа е пред собрание, каде што и таму е формиране овај во самиот закон предвидена формирањето на берза, така да сме во подготовки на таа насока.